За помалку од една недела, детскиот джагор повторно ќе се слушне низ училиштата. Новата учебна година започнува на 2 септември, а ќе трае до 10 јуни, беседно неделниот пролетен распуст. Уште минатата недела започне и дистрибуцијата на учебниците и наставните материјали низ основните и средните училишта. Од Министерството за образование и наука велат дека согласно тековната динамика, испораката ќе заврши пред првиот училишен ден. И родителите започнаа со подготовки во пресрет на почетокот на учебната година. Канал 5 направи обиколка низ неколку скопски книжарници. Во дел од нив, цените на ранците се движат од 800 денари па нагоре. Цените на тетрадките од 15 до 200 денари. Блокови за цртање од 30 до 90 денари. Боички од 100 до 250 денари. Во зависност од големината, квалитетот и брендот. Граѓаните кои ги анкетиравме, во најголем број велат дека почетокот на учебната година представува огромен трошок за родителите, споредбено со просечните примања во земјава. Дел од нив изрази и загриженост за состојбата со градскиот превоз во главниот град, кој бројни ученици го користат за да пристигнат до своите училишта. Значи, стандардот е висок, платите се мали и автобуси нема, и така да не знам како ќе функционираме. Со оглед на облека, на прибор за училиште, сите немаме исти примања. А трошоците се со сите исти. Тие што имаат едно дете и високи примања може би е ништо. Меѓутоа за 2-3 дечиња со ниски примања и те како значи? Трошкови од типот на ранче, на моливи, на тетрадки, мислам дека има цени пристапни за сите и дека може секој дете, секој родител може да зборува детето. Иако годинава учениците од прво до девето одделение добиваат нови учебници по сите предмети, сепак недостасуваат оние за странски јазици. Министерката Јаневска уверува дека од идната учебна година овој проблем ќе биде решен. Покрај проблемите со дел од учебниците и јавниот превоз, учебната година ќе започне и со протести, поради незадоволството на наставниците од висината на нивните плати. Иако министерката Јаневска најави покачување на платите на наставниците за 12% во март идната година, од синдикатите велат дека тоа представува непочитување на колективните договори и законот за минимална плата и ќе бараат покачувањето да се случи до крајот на оваа година.